Повеќе од половина милион евра е процената на штетата што ја направи невремето во Струмичко на почетокот од јули. Најпогодена е индустриската пиперка или ајварка. Според проценките на комисијата формирана од Општина Струмица, повеќе од половина од уништените посеви се под ајварка, односно 61 хектар од вкупно 102 хектари. Вкупно беа прибрани 358 барања за утврдување и процена на штета, од кои 244 се од населено место Муртино, 61 барање од Сачево, 44 од Дабилја и вкупно девет од останатите населени места во општина Струмица. Невремето од 7 јули, проследено со дожд, град и силен ветер, направи огромни штети за нешто повеќе од еден час. Најголеми штети има во населените места Сачево, Муртино и Дабиле. Според информациите што ги добивме од Управата за хидрометеоролошки работи, во тој ден, во периодот од 13 до 14 часот, за неполн час наврлеле 33,7 литри на метар квадратен. Како резултат на климатските промени, овие временски непогоди се очекува да бидат честа појава. Како мерка за справување со овие промени, Министерството за земјоделство планира наредната година да постави градобини системи на околу 180 локации во државата.